Верувам прво во презумпција на невинност. Сега не би сакал јас да се претворам во судија и тоа што сум го критикувал, а тоа е улицата да носи пресуди, како што тоа беше случај во минатото, сега јас да го правам. Прво сакам тука да се оградам. Сега како човек ќе дадам свое мислење. Тоа и така настапив. Навистина ми беше мене сето тоа, би рекол, лошо за гледање, затоа што дури и да е вистина така, дека е продадена нива, јас стварно не разбирам, ако е продадена нива, зошто парите би се нашле зазидани во ѕид? Навистина мене тоа не ми е јасно. Зошто имате потреба да ги чувате во ѕид? Има толку многу конвенционални начини да ги чувате тие пари, ако се тие чисти, легални, оданочени, нема повод ни причина зошто вие тоа така да го правите. Мислам дека малку им е плитка, бледо алибито, но еве оставам на обвинителството и на судовите понатаму да констатираат што има да констатираат, јас не би сакал понатаму да давам свој коментар.